Духовна мудрост или пак ти си креаторот на твојата реалност. Универзална вистина. Вие сте творецот на вашата секојдневна еднаквост. Вие сте таа дизајнирачка енергија која што ќе треба да некој денеска ја послуша оваа порака. Ова е вашата реалност. И случувањата во вашата реалност е дизајнирана од вас. Размисли, збори, превземи акција и верувај. Енергија која што духовната мудрост е уствари универзална вистина која што вие сте творецот на таа универзална вистина. Денеска некој од вас кој ќе дојде да послуша оваа порака е во момент на раст, енергија каде што треба да научи од другите енергии, да ги послуша другите енергии за да порасне во неговата суштинска енергија, да некого воодушеви, стрикно воодушеви со неговата оплеменитост и енергија на зборови, енергија на размислување, на превземање акција и на верување во себе и на универзумот. Енергија, пријателство, кое што вели дека ќе треба да бидете во можност да донесете битни и важни одлуки по повод вашето пријателство, енергија да се обкружите со позитивни луѓе околу себе, да бидете во една енергична раст, за да можете стрикно да воодушевите преку акција, преку зборови, преку размислување и преку верба во себе. Отпуштете се, опуштете се. Вие сте универзалната вистина. Вие сте творецот на вашата енергија. Вие сте творецот на вашата креација која што секој еден ја сочинува во сам себе. Опуштите се и влезете во една огромна авантура каде што и внатрешното дете ќе ве понесе и ќе биде разиграно во оваа авантура. Енергија која што некој од вас денеска ќе биде во можност да порасне во контакт или пак во стрикно размислување и воодушевување некој негов пријател или пак пријатели кои што ќе бидат позитивни, ќе обкружуваат со позитивна енергија, каде што и ќе се пуштите во една авантура на размислување, на донесување битни и важни одлуки, на зборење, на верба во она што го говорите. Денеска некој од вас ќе треба да превземе една огромна свесност која што ќе биде свесен за тоа што го искажува и за тоа што ќе го прекажува. Енергија која што некој некому ќе му донесе можност да се изрази, да порасне, да прогледа, да се опушти и да се впушти во една авантура која што ќе биде обкружена со позитивни енергии, позитивност, едно воодушевувачко, стрикно енергетско битие кое што за вас ќе биде во енергија свесност, за вас ќе биде во енергија да живеете во сегашноста, енергија која што секој од вас ќе ја почувствува денеска, а за некој од вас ќе биде енергија која што ќе треба на размислувачно, зборовно, акциско и верување во сами себе, енергетско ниво да порасне, за да дојде во свесна, пробудена состојба, да живеете и да живее во сегашноста, енергија која што денеска некого ќе го воодушеви и ќе биде воодушевен по пат на зборови, акција, размислување и верување. И не заборавајте, духовната мудрост е твоја реалност. Вие сте творецот и вие сте креаторот кој што дизајнира состојба во вас, а тоа е ваша свесна енергија. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!